Во 7 часот почна гласањето на првиот круг од претседателските избори, на кои учествуваат тројца кандидати. Се гласа на 3480 избирачки места, а право на глас имаат 1 милион и 800 илјади избирачи. Се наоѓаме на гласачко место во општината Центар, каде во раните утрински часови на гласање дојдоа главно повозрасни граѓани. Ова се шести по ред претседателски избори од прогласувањето на независноста на државата и први по потпишувањето на договорот со кој се промени името на државата. Регуларноста на изборниот процес се смета за важна за напредокот на земјава на нејзиниот пат кон Европската Унија. Очекувам да бидат фер избори, да одбереме претседател како што ни доликува на нас, на граѓаните, и да не води онака како што треба. Да се среди состојбава во државата. Да има ред, да има закон, правда, тоа. Како поминува гласањето? Па засега добро, ние сме единствени колку што гледаат овдека меѓу првите. Во секој случај добро е што има избори. Се надам дека ќе има и крај на оваа криза. Гласањето поминува без проблеми за сега. Излезноста е мала за сега, 2%, меѓутоа очекуваме во текот на денот да се зголеми. Па очекувам од изборите да се фер и демократски, да излезат сите на гласање, да има мнозинство и да победи подобриот. Кој да победи, да гледа за државата што подобро, да не претставува во светот.